По повод денот на таткото, денес од детската градинка Вера Циривири Трена се организираше настан за одбележување на празникот. Со помош на воспитувачките, дел од дечињата подготвија различни ракотворби и подароци за нивните татковци, а дел со наставниците за спорт и спортски активности изиграа забавно рекреативни игри, вклучувајќи го и таткото. Директорката на градинката, Ивана Ангеличкова, истакна дека ваквите настани се од голема важност и додава дека во иднина тие како градинка ќе се потрудат да создадат повеќе вакви активности. По повод денот на таткото, децата од детската градинка Вера Циривири, најпрво со заедно со внизините воспитувачки, направија и изготвија разни ракотворби и мали подароци за нивните татковци, а децата од големите групи, заедно со наставниците по спорт и спортски активности и нивните татковци, ќе изиграат едни забавно рекреативни игри, се со цел да го испочетуваме денот и да го вклучиме и таткото во тој триаголник на воспитувач, родител и дете од градинка, согласно програмата за рано учење и развој. Се надеваме дека децата и татковците ќе уживаат, затоа што ова е за нив. Колку се од важност ваквите настани? Треба ли да има во иднина повеќе? Па да, и ние како детска градинка ќе се потрудиме да имаме многу повеќе активности од отворен карактер во кои што родителите ќе бидат вклучени, затоа што така ќе учествуваат директно во процесот на воспитниот дел и одржувањето на вредностите помеѓу родителот и детето. Како за дечињата, така и за родителите ваквиот настан значеше многу. Пред камерите на МН телевизија истакнаа дека на децата им е посебно потребна љубовта од таткото и затоа тие прават се за своите деца. Па точно не знаеме зашо станува збор, викнаа не, ова е посебен ден за нас, сигурно децата ќе ни изненадат нешто и ќе видиме. Дали на овој начин ќе бидете многу поблиску? Па да, надевам се дека во убава работа, дека ќе бидеме многу поблиску до децата, додека се мали, во е многу убаво за нас. За едно дете родител е се, значи поддршка. Они ја барат целата љубов, ние трудиме се колку што можеме повише. Овој ден означува пред се за родителите, особено за татковците, да се доближиме малку до нашите деца, да поиграме малку, да се подружиме со нив, така да се подружиме. Колку е значено ово за деца? Па добро, супер е, треба повеќе да има вакви настани да има со цел да бидеме поблиску. И мало е порано, ама може и сега и па подобро да има. Да, тражат си внимание, да, внимание си тражат сека. Мила. Добро, колку го сакаш тат? Многу. И колку денеска ти значи што дојде тука? Многу. Да. Што ќе правите денеска тука? Ти играте ли? Што ќе правите? Ти спортувате? Да. Знаете ли ги вежбите? Да. Добро, ќе го изненадате ли тат? Да. Денот на таткото е празник за почитување на татковството и татковските врски, како и влијанието на татковците во општеството. Денот се одржува на различни датуми на светот, а различните региони се одржуваат своите традиции на почитување на татковството.